Вие ја слушнав оваа изјава дека и за набавката на софтверот кој што за жал не се користи се уште во МВР, се изјаснивте дека е се во ред. Ја слушнав таа изјава на медиуми, но не можев да ја најдам и не е добро што се поставувате како во позиција на обвинител кој што има информации наместо обвинителот да ја истражи целата оваа работа до крај. Но еве да почекаме дали ќе има резултат на страгата. Што се однесува до донесувањето на деталниот урбанистички план. Значи, деталниот урбанистички план за ДУП-от, односно за блокот кај што се наоѓа Шик Јелак, е донесен во мај, е изгласен од страна на коалицијата СДСМ и ДУИ на локално ниво во Тетово. На снимките кои што ги имавме можност да ги слушнеме, јасно се слуша како високи функционери, меѓу кои Драги Рашковски, се вплеткани во овој скандал. Тоа е доволна индиција за една година, најмалку државниот јавен обвинител, односно јавното обвинителство да покрене постапка и да истражи дали навистина има или нема вмешаност во евентуална корупција. Значи, имаме основани сомневања и ние како граѓани на Тетово сакаме да знаеме што се случува со градењето на таа бетонска џунгла таму. Предвидени се повеќе од 25 згради на 8 спрата, предвидени се неколку трговски центри. Само пред неколку дена е запишано е направена приватизација на ова земјиште во Тетово на име на Јелак градба, чиј управител е Давидовиќ Дака. Така да има многу отворени сомнежи за кои што треба обвинителството да ги истражи. Затоа мене ми е многу жал што денеска јавниот обвинител не е исто така тука присутен да даде одговори на овие прашања. Исто така во вториот дел од моето прашање прашав дали исто така има индиции за одговорност на министерката за образование Мила Царовска, која што вчера исто така беше јавно во судот, нели, од страна на сведок посочена дека ја упатила господјата во меѓународен сојуз. И тука имаме коруптивни елементи. Значи, ние како граѓани сакаме да видиме истраги за овие работи, а не само празни флоскули, и не може на крајот на краиштата вие да бидете и премиер, и јавен обвинител, и судија, и се. Сметам дека треба да има поделба на власта и една за секогаш да се крај на корупцијата и криминалот во оваа држава. Не сум задоволен од одговорот и немам дополнителни прашања. Пратеникот не е задоволен од одговорот и нема